Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Обидот на ВМРО-ДПМНЕ да го блокира носењето на измените на Законот за заштита на населението од заразни болести е уште една опструкција во низата откако е прогласена пандемија од ковид-19. Ова несериозно однесување на Христијан Мицкоски и ВМРО-ДПМНЕ е на штета на здравјето на граѓаните. Во време кога се соочуваме со нов бран на коронавирусот, кога и кај нас, во регионот и европските земји се полнат болниците, кога бројот на заразени секојдневно расте, ВМРО-ДПМНЕ повторно, како и секогаш, одмага и прави сѐ за да ги одолговлекува мерките важни за справување со пандемијата. Ова е смислен и тенденциозен обид за дневнополитички поени, со што директно се загрозува јавното здравје и Христијан Мицкоски и ВМРО-ДПМНЕ повторно докажуваат дека последно за што се грижат е здравјето на граѓаните. Својата деструктивна политика овој пат ја потврдуваат преку постојаното дискредитирање на Комисијата за заразни болести, потценувајќи експертизата на членовите и нивниот труд вложен во справувањето со кризата. Барањето за формирање на нова комисија е целосно неиздржано. Комисијата е составена од стручни, докажани професионалци во здравството и нема никаква потреба од формирање нова паралелна комисија. Сите препораки и мерки комисијата ги прави врз издржани епидемиолошки анализи и единствено во интерес на заштита на здравјето на граѓаните. Тоа се исти или слични мерки кои што се применети и во други европски земји. Нема време за одложување. Ситуацијата со коронавирусот е сериозна и потребно е брзо делување, конструктивност и соработка. За жал, во оваа здравствена криза, Мицкоски и ВМРО-ДПМНЕ препознаа само простор за евтини политички поени, дури и на штета на здравјето на граѓаните. Во целиот период од прогласувањето на пандемијата, ВМРО-ДПМНЕ не направи ништо, освен неконструктивно делување, опструкции и критики кон сите кои даваат максимални напори во справувањето со коронавирусот. Ова не е време за печалење евтини политички поени, ниту за политички игри. Најмалку е време политичарите да се водат од личниот и партискиот интерес. Сега повеќе од било кога е потребно разумно однесување и одговорност, затоа што јавното здравје е над сѐ, над партискиот интерес. Вирусот е тука, се шири и не чека. И токму затоа мерките треба да се донесат во најкус можен рок. Благодарам.